на вчерашната седмица на влада донесохме одлука. Така. Да интервенираме авансно со 1,5 милиони евра средства. Тие средства после ќе бидат калкулирани во средствата кои што ќе бидат како оштета, ама сметаме дека е добро авансно да се реагира, бидејќи некои луѓе им требаат и сега. Не. Јас се служуваме со тоа, него ние живееме тука, нема кај да одиме, али услови за живот знаеме колку има. Само мирисмата што е не се подлисува. И чистиме тука, мора да чистиме тука. Пред куќите ги чистиме сами, не може да чекаме ние цена терет на општината.